Завршија голачките фолклорни средби, а како по традиција и годинава, 18-ми на активисти на Унија на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Делчево спроведоа двочасовна еколошка акција за чистење и отстранување на отпадот од планината Голак, која викендов беше посетена од голем број домашни и странски гости. Се изврши успешна работна акција на две локации, и тоа кај црквата Свети Пантелеймон и кај спортските терени на туристичкиот комплекс Голак. Собрани беа околу 40 вреки на отпад со пластични шишиња, хартија и друг отпад, кој во денешниот ден екипа на јавното комунално предпријатие Бригалница Делчево со свое возило ги транспортира на одредено место депонија. Младите на ВМРО-ДПМНЕ времето од вчерашниот ден го искористија и за спортски надпревари, каде имаа можност да се дружат и со 40 моторџи, кои традиционално на празникот Свети Пантелеймон се собираат на планината Голак.